дури. Е, полајте бе, добре. Не, не, не мафта, не мафта, не мафта. Ама бе, до мафта на ме, бе. Ај. Се видело моето, бре, се видело. Не. Кажувам ја, да, немој ти, не, не. Шо, шо, бе, шо, шо, бе, не ти зборувам, бе. Така ти е тоа, пријателе. Шо така, бе? Секој со својата среќа. Еве јас, така е. Еве јас вчера ојдов на нива, да видам дали ми пораснало то житото. Убаво. Кажи, кажи, кажи. А то да ти раснело, да ти раснело, абе, еј, да ти е мерак да гледаш, еве јас. Толку, е. Шо збориш, бе? Да, да, е. Шо збориш, бе, толку? Толку, толку. Ете, гледаш? Гледаш сега шо е късмет? Јас немам късмет. Е, тоа да знаеш. А, да ми падни в раце тој късмет, да земам вака, та да го уда. Абе, јас велам, велам, се до късметот. Само да може да ми падни в раце. Да пукне. Ти само се караш. И да знаеш, сам си го бркаш късметот што го имаш. Е, јас си го бркам. Арно ти вели, не го што го правиш. Ете, и на мене не оди баш како што треба. Па добро, рекол. Да не се жалам. Абе, види, сега не, ај, бе, види го ти него. Абе, ти ме слушаш што кажам јас? Ама, заедно ли посадивме? Заедно. Заедно посадивме. Кажи, сега кажувај, твоето никна? Никна. Никна, моето каде бе? Нигде го нема. Абе, нема да ми кажува, се видело, бе, море да би треснало и да би пукнало. А, само да ми падни в раце. Вака. Види го, пак после. Шо бе, пак пошто? Јас Ајде бе, па ти секој ден едно истото, патото, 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 патото. Не можам повеќе, не можам повеќе да те слушам, не е убаво. Ти сам си го бркаш късметот. Ајде бе, да си одиме, не можам да го слушам веќе. Чекај сега, седи бе, седи, ајде, па вие, па сега, абе, бе, нема да зборувам повеќе. Ајде, да си одиме ние, ајде. И да ти кажам, не е убаво тоа што го правиш, што ти сам си го бркаш късметот, така да знаеш. Ајде. Бе, бе. Бе, Анџи, дај ми уште една ракија, ајде. Абе, ќе се забави мажот, ќе си извади ручекот. Ај. Шо? Бе, во меана ги сретнав оние мајтапчине. А. Димче и Стојче. Е. Мајтап игра со мене. Едниот вели посадив, на, толку вели порасна, санки утре српот ќе му го удри. Не те лажам да ти кажам. Бев на нива, ја видов нивната нива. Олку е пораснато. Вистина. Ако? А наше на откат. Е, па до, арно нешо, ама шо му треба да се фали? Сум се фалел јас некогаш. Ајде, ајде, седни да ручаш, ај. Не се јадосувај. Ајде, имам тазе лепче напраено. Никој како душа. Ај, ќе каснеме. Не сакам, не сакам да јадам. Не сакам. Се видела мојата. Ах, тој късмет, бре. Ах, тој късмет, бре. А, бре, го пропцув, го проколнав. Шо се не направив? Нема. Добро. Не, јас сам ќе мора да си работам со овие моиве 10. Ај, не се лути, не се лути. Ај, иди легни си, малку одмори се. Ај. Ај, ме болиш. Ајде, ќе прилегнам тука малку. Арно, арно, прилегни си. Прилегни си. Е. Пу! Не ти е срам? Оти јади штрици, бе. Оти јади штрици дека јас, ксмето твој, не сум работа за тебе, а? Како така, бе? Слушај ме ваму. Јас сум ти избеган во друго село. Таму работам за тебе. А скриен сум во шупливо јаболко. Разбра? Во друго село сум. И уште нешто ќе ти кажам. Да поработиш и ти малку за да видиш шајр. Не да чекаш се од мене. Срам да ти е. И да не јадеш штрици појче. Разбра? Да не ме резириш пред светот. А? Шо? Што рече, бе? Што рече, бе? Сеа ќе те удам. Шо ти е, бре, Мажо, еј? Ти мене. Што, бре, јас тебе? Жено, ти овие марифети ми ги правиш мене. Какви марифети, бе, Мажо? Леле, те гледам и се чудам. Сам со себе се зборуваш и се караш. Што е ова со тебе, бе, не сам, не сам, туку со ксметот мој се карав. Со ксметот? Насон ми дојде, со него се карав. Ау, малку ти е најаве ксметов, уште насон ќе го сонуваш, Господе Боже, бе, шо човек. Аха, насон. Дојде и ми кажа оти требало да го барам, за да ми поработи малку, разбираш? Тој? Тој, а? Ќе бил во некое друго село таму, во некое шупливо јаболко се окрие. Во шупливо јаболко? А, внатре. А, не, не, Шо не? Не, не верувам. Слушај, јас не верувам. И кај ќе го најдеш тоа шупливо јаболко, треба сите јаболка да ги отвараш. Толку јаболка шупливи има, не ќе можеш да го најдеш, бре, Мажо, бе. Јас велам, не едно шупливо јаболко. Не едно. Ама, шо знам? Вели така, А, да. поработел за мене, па сега. Па да. Па штом ти вели така, па појди, Мажо. Шо знаеш? Може ксметот ти е таму. Вистина, појди. Стварно велиш, бре. Да појдам, и мене таа мисла ми се врти во главата. Па никој нема ни да знае дека ќе појдеш. Шо? Слушај. Ако кажеш некому, ќе знае. Јас не кажувам, туку ти да не кажеш на некој. Не, не, чувај, Боже. Немој цело село да ми се смее. Таман работа. Ајде, сега ќе прилегнам малку, утре врвам. Ајде. Никому ништо за ова. Никому ни збор. Ти реков, човече, стој. Стојам, чорбаџи, стојам. Е, сега остај го она што го зеде од тука. А, ништо не зедов. Ништо не зеде? Ништо. Демек, ме слепеиш мене, ќор сум јас. Демек, не гледам оти зеде. Дај, отвори ја раката, да не те устрамам сега тука. Ај да видам што си зел. Де бре, чорбаџи, па ти како кој знае што сум нашол? Најдов нешто така, не е вредно да се гледа. Зевзек, отвори ја раката. Јаболче. Јаболче, чорбаџи, тоа мало, скапано за никаде. Јас па мислев оти си нашол некое алтанче, нешто тако. Е, јас ксмет да имам да најдам алтанче. А ти види, црливо, шупливо јаболко. Да. За ова те страмев ли бе, човече? Е, срам да ми види мене ова што ти го направи. Не, мене, не, мене, мене, ај, ај, за да ми простиш сега за оваа работа, дојди по едно чоканче ракија да испиеме. Ајде, море, море, чорбаџи. Ајде, а? Да се стоплиме, вели. Седи, седи сега тука. Фала. А, така. Сполајте, сполајте, сполајте. Ете. Јас таков чекам. Ај, јас таков чекам. Ајде. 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 Живи и здрави да сме. А, на здравје. Убаво. И така ти велам, чорбаџи. За ово што бе шупливово јаболко го земе? Насон ми се виде, чорбаџи, оти касметот во едно шупливо јаболко ќе ми биде. Насон. Сето тоа тебе насон ти се види? Абре, да, насон. Е, та ти од тој сон се потегна дури ваму. Да, бре, чорбаџи. Пред мене, пред мојов дуќан, пред мојава врата, да си го бараш касметот во едно шупливо јаболко. Бре, чоече, бре, чоече, да затоа ти толку се страмеше да не те видам, а? Немој, чорбаџи, не разнесувај ме по селото. Да знаеш, еве, не сакам луѓето да разберат и да ми се смеат. Оти јас во челата, во челата се заколнав. Затоа, инаку не може да ти кажам. Аман бе, пријателе, бе. Ти, бе, ептен си бил шутрак, бе. Де или шутрак. Еми, бидува ли дури од твоето село да се потеглиш и да дојдиш ваму, да го бараш тој твој касмет насон што си го видел во ова шупливо јаболко? Од сега за натаму, пријателе, да си знаеш, на сон да не веруваш. Абе, не верував јас, пријателе, не верував, ама пуста сиромаштија. Ете, ако е така, што треба сега јас да направам? Што? Еми мене многу пати ми доаѓа на сон. Што? Сонувам, демек, во едно друго село. Ете, баш во твоето село. Во моето? А, како во една куќа, блиску до некоја чешма со две шепурки. Колку? Имало две шепурки. Имало внатре закопано азно. Две шепурки. А, е, сега, бидува ли јас да појдам таму и на домаќино да му речам: „Домаќине, дај да копам јас низ твојата куќа, чунки мене ми се сонило оти има азно тука внатре.“ Не, не, не. Не бидувај, затоа ти велам, гледај си ја ти работата. Оти, знаеш, за нас кој е касметот? Кој? Работата. Треба да работиме и така да печалиме. Така е. Арно велиш, чорбаџи. Туку пуста сиромаштија ми го зема умот, а и јас трнав по соној место да се фатам за работа. Е, арно велиш, така сполајти. Е, пријателче, сега да знаеш вака. Друг пат, кога ќе дојдиш наваму, да дојдиш право кај мене, да си помуабетиме, ракивче да си пивнеме, ама зарно да ми дојдиш. Е, ајде уште еднаш на здравје. Аха. Сполајти за ова што ми го кажа. А, така. Сполајти на ракивче. Ајде. А со здравје. А со здравје, пријателе, и со убаво. Поитај, оти вати да роси. Ај, со здравје. Е, ти велам јас. Ти си крива. Јас сум крива, ти си крива. Ма тргни се, човек, од мене. Ти си крива. Јас сум крива. Е, шо? Јас сум крива. Ти си крива. Јас те натерав. Ти ме натера. Ти не еќеше, нели? Јас само тоа кога те бутнав. Малку. Види, а ти викаше, не, јас, жено, не сакам, не сакам да одам. Ти не еќеше, јас те терав. Мори, жено. Па барем некој сон да ми се сонеше како на бакало што му се сонил со азно, со куќа, со Ти ќе сониш таков сон, ајде бега. Со шупливо јаболко. И немој, слушај, слушај, немој нешто да си кажала во село да се. Јас да кажам. Ти да кажеш. Абе, тебе ти ја ока устата, ти ќе кажеш, не јас. Јас не кажувам, туку ти. Јас ќе се срамам пред луѓето што правиш ти, а? Вака клjuč на уста да си клава. Да знаеш, сега ќе одам малку во меанана и не сакам да се чуе ништо. Ај. Ај, оди. И лавни таму, за срамотава. Господе Боже. Шо е? Е, што си се замолчал толку, пријателе? Пак да не си му лут на късметот, а? Шо збориш ти, бе? Шо збориш ти, бе? Шо тука ме закачаш? Само да го најдам. Е, само да го најдам. Шо ми направи, да знаеш. Да знаеш, абе, тој мене така ќе ми прави. Само ако го најдам. Ќе му го удриш ќотекот, а? Е, шо, не? Мислиш не? Знам, знам. Море, одозгора на тоа друго ќе му удрам, да знаеш. Така, ајде, така ми тој кажа. Мене ќе ме шета, бе. Знаете ли шо ми направи, бе? Шо? Шо, шо? Да, види, види, шо сакате вие, бе? А? Шо? Се тој муабет ми го правите вие, мајтап си терате со мене. Слушај, ќе станам, ќе си одам, да знаеш. Ами тој муабет ти го правиш, не ние. Кој бе? А, види ти. Да, си отидов. Ај, со здравје. Кој ти муабет со вас не прави. И да си одиш. Е, е, ако го сретнеш мојот късмет, да му удриш една од мене, е! И од мене една. А? Ајде, ајде. Е. Нека ти е на здравје, домаќине, крвца да ти се стори. Здравје да имаш, домаќин, здравје да имаш. Слушај сега. Јас сега ќе си легнам. Арно де? Сабајле рано да ме разбудиш, немој да ме оставиш да си успијам. У, како ќе те оставам, домаќине? Возено треба да се докопа. Арно, арно. Легни си. Ај. Многу ми е мака. Многу ми е тешко што така ме кудиш и што лошо зборуваш за мене. Така да знаеш, не бива така. Јас убо ти кажав дека јас работам за тебе во друго село. Ама едно заборави дека и ти треба малку да поработиш, за да го видиш ајрот. Да, така ли беше, бе? Така ли ти реков? А? Ајде, сети се. А ти шо направи? Ништо. Шо поработи? Ништо. Само го испи кафето и си дојде. И 100 сати ме резилеше пред бакалот. А убо ти реков дека треба да ме бараш во шупливо јаболко, а ти шо направи? Ме фрли. Ајде, сети се сега шо ти рече бакалот. А? Сети се, де? Бакалот рече. А? Шо рече? Рече. Рече. Шо рече, бе? Шо рече? Шо рече? Шо рече? Рече, оти сум мулав шо верувам во соништа, тоа рече. Домаќине, бе, шо ти е? Пак се караш со некого. Абе, ај, разбуди се. Што ти е, бе, домаќине, со кого се караш? Е, со кого се карам? Се карам со късметот. Со късметот, а? Е, ај, кажи ми сега, што ти рече късметот? Е, што рече, де? Рече оти сум требал да поработам малку. Тој работел, сега јас сум требал да поработам. А, тоа ти рече. И уште што ти рече? А? Што рече? Рече нешто тамо, рече за бакалот. Бакалот. Е, и што ти рече бакалот? Ајде, мисли, мисли. Рече оти му се сонило на сон некоја куќа. Некоја куќа до некоја чешма со две шепурки. И оти имало во огништето под некоја плоча закопана азно. Ете, тоа рече. Шо молчиш, море? Мажу, значи тој ти рекол дека за тебе работел И сега ти треба да поработиш, така ли е? Така рече, па дај мотиката да одам да поработам, ај. Чекај, бе, чекај. Шо, бре? Не збори тој да работиш со мотика на оваа темница. Ами шо? Вели да работиш со умот. Е, шо со? Слушај, ти кажа ли тој да го бараш шупливото јаболко? Да, да ми кажа, е. Е, шо, е, го најдов шупливото јаболко и му го дав на бакалот. Кај може да се собери тој во шупливо јаболко? Е, тој може секаде да се собере. И шо беше понатаму? Ајде, мисли, шо беше понатаму? И му кажав на бакалот таму за сонот шо ми се сони. Е, за куќата, нели? Е, шо, и шо после, и шо, сонот за куќата и... Жено, нашата куќа. Нашата куќа, жено. Нашата куќа, Машо. Нашата куќа, нашата. Чешма со две шопурки. Со две шопурки. Во огништето за... Не, не, не ми се верува. Мажо, не. Ајде, ајде. Ај, погледај во огништето под плочата да нема нешто. Абе, ај, како живти мене. Погледај? Ајде, нема змија да те касне, бе. Ајде, може късметот ќе ни дојде, бе. Ајде, Мажо, те молам. Ајде. Ама, слушај, немој сетне цело село да разбере. Ау, како ќе разбере, како ќе кажам. Ај, ај. Е, Белким сега ќе ме остаи на рајот и нема да ме срами пред светот.